Вработувањето на 6 мина нотари од Министерството за правда, наставник во училиштето Страшо Пинџур во Карбинци, двајца актери во театарот за деца и младинци и шалтерски работник во Македонски пошти ќе бидат предмет на истрага на антикорупцијска по иницијатива на коалицијата предводена од СДСМ. Комисијата ќе треба да утврди дали е прекршен изборниот законник и дали вработувањата се направени во предизборниот период откако од самите институции претходно ќе побараат објаснување и документација. Сепак комисијата ја отфрли иницијативата на коалицијата за покренување постапка против самата себе за вработен во IT секторот со објаснување дека се работи за итно и неодложено вработување. Бидејќи овој приговор се однесува на нашата институција, целата проверка и испитување на наводите ние веќе ги направивме 10.10.2016 година. На административниот службеник му престана работниот однос на 10.10.2016 година, значи по негово барање, што значи комисијата останува без стручно лице од информатичка технологија. Станува збор за веќе предвидено постоечко работно место, за кое се обезбедени финансиски средства и прибавена согласност од Министерството за финансии пред донесување на одлуката за распишување на изборите, значи пред 18.10.2016. Самата констатација на поносителите дека злуката за имирање на нотари дисциплинирано право на министерот за правда и дека тој може и треба да ги избере, а со оглед на тоа што сме во изборен период и повеќе од очекување дека конкурсот би бил злоупотребен на кандидатите да им се дават употребни ветувања. Овие причини јас би предложил за комисијата да донесе на кон заклучок за дозиране како предмет во работа и вториот заклучок би бил да се достави до Министерството за правда со цел да се Иако седницата на комисијата денеска беше јавна, сепак председателот Игор Тануровски не му дозволи на поднесувачот, односно представникот на коалицијата за живот во Македонија да учествува на расправата со образложение дека доцнел, иако членот пак тврдеше дека поканата за учество ја добил пола час пред почнување на седницата. Вие сте одовластен представник? Јас убаво прашав дали сте присутен. Никој не се пријави. Вие не бевте присутен тука. Во работата на комисијата, јавноста не може да присуствува, може само да биде присутна, но не и да учествува во работата. Забалива во добив поканата сега во 10 и затоа дојде да видиш. Значи, објаснето беше и објавено и на веб страна, и на сите медиуми беше објавено дека денеска во 11 часот е јавната седница. Антикорупцијска предходната недела отвори предмети по иницијатива на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ за преиспитување на вработувањата на министерот Оливер Спасовски и прераспределбата во МВР. Антикорупционерите тогаш најавија дека предметите ќе ги поднесат и до јавното обвинителство.